Драги мои, магични мои луѓе, енергија на Уналум Тарот, јас вас топло ви посакувам добре дојдовте во новиот портал, а тоа е портал на светлосниот божански матрикс 1212 или пак енергија 1212 порта, која што се отвори за сите вас, за сите нас, енергија која што ќе ни даде можност да исцелиме, да оставиме енергичност по можна варијанта која што сме ја носеле со години уназад, енергија да се соочиме со груба вистина или пак да прифатиме љубов кој што ќе биде во наредниот период. Ова е божански матрикс кој што денешните тарот карти ви ја порачуваат пораката од самата енергија. Ова е универзална енергија која што оваа порака ќе стигне до секое ваше срце и до секој ваш енергетски дел. Енергија каде што сите ќе бидете препознаени, сите ќе бидете со отворени очи, свесно ќе ги прифатите вашите вибрации или пак вибрациите кои што се веќе присутни помеѓу нас. Енергија кога што ќе ја почувствувате земината магија која што ви ја носи во можност да секоја ваша трансформација која што ќе доаѓа во наредниот период ќе се одвива во хармонија. Енергија да оваа временска машина која што се подудара со овој божански енергетски портал ќе биде во енергија да оставите све што било кармично позади вас и да се трансформирате, да се реанимирате во една нова енергетска вистина, а тоа ќе биде да го разбудите вашиот аватар. Енергија да онака како што и се доживувате и се гледате во иднина, да вашиот аватар го живеете. Момент каде што вашата свесност ќе појде во вашето срце, ќе чувствувате љубов. Момент каде што ќе бидете во моќен потек, енергија да направите помак на нештата кои што и се надевам дека некои од вас и перфектно го разбираат ова енергетско, моментално донесување на енергетска варијабила која што ќе биде во енергија да рекабрилира, затоа што овој портал ќе биде во енергија да продолжи во 2026 година, каде што ја затвараме она временска машина која што ни ја носеше и се соочувавме со кармични пристапи и енергии кои што ќе бидат во ваша надлежност да се соочите со моментите и да затворите една долга процесна енергија која што се надевам за некои од вас веќе и се соочуваат, а некои и веќе ја затвараат. Момент каде што ќе гледате на вашите енергичности или пак на вашите моментални суштински производи од вас сами или пак на некоја случка која што ќе се надевам дека ќе биде во енергија да се случи, ќе гледате од повисока перспектива, а тоа ќе биде мудра, енергетска, повисока перспектива која што вашето гледање ќе биде мудро и од многу повисоко енергетско битие. Енергија каде што денес некој ќе дознае и спознае до каде е со неговата моментална рекабилирација, енергија каде што ќе се трансформира и ќе влезе во реанимација. Енергија да денес некој ќе биде во можност да спознае и дознае, или пак сите вие каде што оваа порака ќе ве пронајде, ќе бидете во можност да донесете битни и важни одлуки во вашиот сегментен живот, да затворите стари карми кои што ќе бидат во енергија да нема повеќе и повторно враќање, да влезете во вашата срчана енергија и да градите голема љубов. Енергија каде што за некој од вас ќе биде дека се решиле со кармичните пристапи кои што ги имале во претходниот или пак последните 9 години, кои што беа измачувачки и исцрпувачки за сите нас. Енергија каде што сега сите ќе прифатите можност да бидете во ваша срчана енергија, ваша емотивност, каде што за некој од вас ќе значи дека ќе се разбуди и ќе се реанимира срчаната енергија, каде што и вашата срчана чакра ќе се отвори во целост. Енергија каде што ќе бидете во можност да изградите добар енергетски дел, да спознаете и дознаете за ваши пристапи кои што се случувале во изминатиот период и да влезете во една долго очекувана енергија, а таа е ваша вера, да верувате во секоја божанска енергија која што ќе допре до вас. Сето ова ќе го поминете под моментална енергетска суштина, која што ќе биде да верувате во вашата интуитивност, да верувате во вашите древни исчекувања, да верувате во ангели, да верувате во божествени сили, каде што и сите енергетски случувања ќе се одвиваат под ваков принцип, енергија да сепак верувате во вашата интуитивност, по повод секоја ваша енергичност која што ќе биде дојдена и добре дојдена од денешното исчитување на оваа порака. Енергија да секоја ваша случка биде во ваша интуитивност. Да верувате на вашата интуиција, да верувате на сите оние енергетски случувања околу вас, да верувате на универзумот, затоа што универзумот ви го подарува овој матрикс, кој што е веќе отворен и работи во ваша корист. Енергија да видиме кој што и како ќе влезе во своја суштина, да видиме кој што и како. Некој од вас ќе реши долга болест, долго исцрпувачка болест, енергија да биде во стабилност, да некоја ваша состојба која што предизвикала несигурност, енергија да ве болело суштински, да затворите една енергетска болест која што се надевам дека сите ќе допре до вас. За некој од вас ќе биде да затворите и да реанимирате можност да дознаете кој е вашиот непријател, да знаете суштински каде да делувате, да се опростите со персона која што ве издала, енергетски не била ваша, во ваша енергија и била кармична. Да видиме што друго сакаат овие тарот карти да ви порачаат. Енергија да некој направи нов почеток, да затвори еден крај, еден огромен циклус и да се трансформира. Ова енергија ќе ви донесе можност да влезете во овој енергетски дел. Некој ќе направи унија, за некој од вас ќе направи унија, ќе добие хармонија и ќе добие нова љубов. Ќе се роди нова љубов за некој од вас. За други пак од вас ќе биде можност да добиете порака, долго очекувана порака, која што ќе биде за контакт, енергија да добиете порака од суд, новост, некоја нова порака која што се надевам дека изминатите 9 години макотрпно сте чекале, сте биле во енергија да остварите контакт или пак да дојдете во можност да бидете во енергија новост за вас. Нешто ново ќе се случи во овој божествен матрикс кој што 1212 порталот ви го носи за вас. За други пак од вас ќе биде да се добијат вистина, да се одлучат и да бидат во правда. Енергија да добиете можност се што е она праведно од божанските сили да биде во ваша енергија.